Од 0 до Street Soul Delight со Boogeyman. Буги, ако твојот живот беше DJ сет, која песна би била твојот почеток? Killing Me Softly. Пијалок, виски или джин? Джин. Атмосфера, сонце и коктели, ноќ и неон светла. Ноќ и неон светла. Журка на плажа или на брод? На брод. Underground или мейнстрим? Underground. Хајп или вистинска енергија? Вистинска енергија. Тренд или собствен правец? Собствен правец. Фул клуб или интимна селекција? Интимна селекција. И за крај, каде може да го видиме DJ Boogeyman? По интермецо секоја сабота со Street Soul Delight. Добар ден и добре дојдовте во четвртата епизода на емисијата Од нула. Мој денешен гостин е Огнен Андоновски, a.k.a. DJ Boogeyman. Буги? Здраво. Добар ден, како си? Здраво, добре ни дојде. Фала ти на поканата. Ми е драго што ќе ти имаме, малку ќе се поразговараме. За оние што не те знаат, ќе те дознаат, верувам дека не се многу такви. Кој е Boogeyman и како би се опишал со 3 збора? Нај. Многу скромно, Буги. Да, па само довербата е клучна во оваа Во твојот професија. бизнес? Да. Ајде малку за твоите почетоци, од каде идејата, од каде желбата за она што си денеска? Правивот, за да станам она што сум, значи се занимавам со музика, е потекнува од средношколските денови, тогаш започнав фактички да пуштам музика по приватни забави. Од секој сум слушал од старите плочи дома што сум ги наоѓал преку касети во југото на времето што сме ги купувале. Значи 80-тите беше таква плодна година за да се започне со слушање музика, затоа што фатив ми плочи, касети, потоа и цедиња. Имаш буквално фатано све до каде сме денес. Повеќе генерации, повеќе музички индустријски револуции. Така да не беше лесно не беше тешко да се заљубиш во музика во тоа време. Мислам дека денеска е потешко. Буги, имаш завршено факултет италијански јазик, малку интересен свич од една професорска, да речем, работа кон музиката. Што е тоа што беше пресудно да продолжиш во тој правец? Мене уште во средно училиште јазици ме влече, лингвистиката ме влечеше и мене ми беше раскрсница помеѓу новинарство, јазици да изучувам и се одлучив за јазици као нешто во што има иднина, нели, по-светски, по-неограничувачки да не речам. Ама музиката не ме напушти никогаш и не ми дозволи да, бидејќи требаше да ја потисно. Кога сватив дека не можам да ги хендлам работите паралелно, а да не страда едно, се одлучив да продолжам кон тоа што ми е пасија. Иако никогаш не сум се откажал од професорскиот занет, така да никогаш не е касно. И многу поразговаравме, имаш многу интересни моменти за твоите почетоци, си патувал во Њујорк, си бил дел од, да речам, интересни концепти, малку да не споделиш за тоа, за твоето минато. Како сите што се занимаваат посериозно со музика и подолго, ќе ги однесе, значи, на некоја интересна дестинација животов и нивната приказна, како да кажам, во однос на кариерата, така и мене. Значи, тоа Њујорк беше негде на пола од мојата музичка кариера, како да кажам, веќе 20 на години сум активен, тогаш имав некој 10 годишно искуство. Се пријател No Black, a.k.a. Agon. Имавме еден проект во Њујорк, ни го одобрија. Отидовме таму да се представиме и завршивме на неколку локации, имавме настапи на отворено, клубови, запознавме многу менаџери таму, од улица, од музички продавници, развивање контакти низ цел свет, дружење со музички артисти, посетување музички, сега малце настани, многу набиено за 3 недели ни се случи на многу убава приказна, можеби некоја друга прилика ќе раскажуваме подетално за незе и така тоа ми е убав хайлайт до сега. И на вистина една порека да патуваат младите, тие обично што почнуваат кариера, бидејќи никогаш не се знае кај ќе ги однесе. Дали е клучно, Буги, за еден артист како тебе да патува, да учи постојано, да се надградува, бидејќи локално само, пример, еве низ Македонија, можеби не е доволно за да растеш како артист. Колку е важно, мислам зборуваме за оние луѓе кои што би сакале да се занимаваат со овој правец, колку е важно да тие се надградуваат и во Македонија, но и надвор во неа. Јас кога почнав беше многу потешко тоа да се направи, така за мене се достигнување, на пример, да се
презентираш на екзит, да речеме, или да патуваш на некои дестинации надвор од државата. Да отидеш јас во Грција 8 години имав резиденција на островот Тиос, но тоа беше во време каде што не постоја социјални мрежи. Постоја веб страни, па таму да се пласираш на некој твој музички сет или добар збор, знаеш добриот збор лесно се шири од рака од мовет на мовет. И многу траеше долго таа моја промоција, на младите им е полесно сега, се им е подостапно. Социјалните мрежи се тука, само треба да истрајат и да веруваат во тоа што сакаат да го прават, бидејќи многу е лесно да пројавиш интерес кон нешто и многу е полесно да го изгубиш, затоа што сега има хиперпродукција и хипердистракција од секаде и е многу потешко да останеш конзистентен и вистински до крајот и одлучен и искрен кон својата намера. Ноќниот живот е нешто што добро го познаваш. Што би рекол дека недостига во Скопје? Што недостига во врска со многу работи недостигаат. Јас ноќниот живот го пратам одамна, излегувам од своји 14-15 години, да не кажам колку се до сега. Не откриваме години. Али да, можам се шивам ли можам на книга да напишам. Секогаш било многу тешко во Скопје. Значи секогаш имало предизвици. Сите тие што го живееле ноќниот живот, генерациите позади нас, викаат во моје време беше, во моје време. Јас сум бил сведок, бидејќи сум поминал извесен период и сум бил сведок како сите вика дека порано било поубаво. Значи треба да се напушти таа носталгија и да се гледа што може во моментот да направиме. Значи имавме многу големи предизвици, имавме инфлација, имавме корона, имавме нилброј немили настани во блиското минато и сето тоа го потиштува народов без парица. А и новите генерации веќе се оддалечуваат полека од стандардниот формат на излегување, како ноќни клубови, гужви, се држат повеќе на социјални мрежи, интимно, се собираат по куќи. И тоа е добро од една страна, се менуваат некои навики, некои нови лоши навики доаѓаат, кога зборуваме за добрите навики, повеќе се негува здравиот живот, помалку алкохол, слично. Но ноќниот живот во Скопје моментално е во едно, како да кажам, во една клешта измеѓу инфлација, безпарица, системов кој сака да го стави во контрола, бидејќи како што кажавме, немиливе настани, ни покажа една темна страна на ноќниот живот. Да, точно, зборуваме за лиценци, за лиценци, за инфраструктура и сега кога наеднаш се свестивме дека тоа е во сите пори на нашето општество и ноќниот живот бил од секогаш така. И нема некоја флексибилност, значи сега или треба да го кинеме скроз, или треба да го оставиме како што терало претходно. Така треба да се научиме да пливаме малку и мислам дека ќе се збориме, затоа што лесно е да ги дигнеме рамениците и да речеме нема, дека тоа замре све. Али мислам дека со позитивна мисла и луѓе како мене и како мои колеги кои неуморно работат на ивенти, на промовирање на музика, на добри концепти, дека нема да дозволат едноставно младинава, па и луѓето што излегуваат, не само младите, да се обесхрабрат и да почнат да си бараат алтернативи, дека и тоа е некој тренд, си бараат алтернативи, не дека не сакаат да излегуваат луѓето, него бараат по околниве места, значи бараат и друг формат, бараат кабаре, бараат представа, бараат движи. Патување во странство, бараат излегуваат во околните држави, ништо. Боги, важен ли е маркетингот денеска? Велиш во минатото од уста на уста говорно, некој ќе те пофали, ќе си букираш, нели, настан да бидеш артист и така натаму. Дали е денеска важен маркетингот? Мислам, јас ве следам на социјалните мрежи, имено сега меѓу другото си дел од Street Soul Delight, а малку и за тоа ќе ми споделиш, но колку е важен маркетингот во целава оваа приказна поврзана со... Многу е битно, но сега има две димензии на цела приказна околу маркетинг, социјални мрежи. Не само маркетинг заради маркетинг, него се губи малце во последниве години се губи суштината на приказна. Јас кога започнав, фокусот беше во самиот перформанс, во тоа што ќе покажеш на сцена и во твојот сет, во тоа што имаш да раскажеш и во тоа што носиш изворно музички во себе. А сега фокусот е ударен на маркетинг, моментален хајп или моментален тренд, многу е битно како изгледаш, не е битно што носиш, не е битно што раскажуваш со својата поја, него едноставно како изгледаш и како ќе се продаш инстантно.
инстантно, но не и на... Да, луѓето ги занимаат бројки, фоловерси, колку views има. Тоа се новите трендови едноставно, кога веќе музиката почна да се гледа, а не да се слуша, и артистите почнавме да ги гледаме, да не ги слушаме. Значи, види го, овој има многу фоловерси, сигурно е добар, актуелен, не ќе го викнеме или ќе го ангажираме, или да е... Затоа се заситува и таа сцена, затоа што луѓето па или не се пронаоѓаат кои ќе дојдат да се сретнат со дали е тоа пеач или диџеј, што купуваат интерес преку социјалните мрежи, како да кажам. Така да тука е еден мал предизвик. Јас мислам дека убаво да се води сметка за маркетингот, но пред се треба да се Треба да има вистинска вредност, она што... Да се држиме до суштината, затоа што ако само размислуваме на маркетинг, размислуваме само да се допаднеме на другите луѓе, не да им понудиме нешто. Буги, што е она што го движи Бугиме? Што е она што го движи на твоите настапи? Што е тоа што ти дава еуфорија, адреналин? Сепак не е малку неколку часа постојано да миксаш, веројатно добро ќе се изразам, да миксаш музика од едно во друго, да влегуваш. Сега вие си имате сигурно термини за терминологија за музиката, меѓутоа што е она што те одржува, што те тера да истераш ноќта до 1 до 2 часот наутро? Драйвот или тоа што ме движи, или тоа што ми прави еуфорија, особено кога настапувам на некое ново место. Знаеш, бидејќи сте додека музиката ни прави goosebumps или ежење, е она што го движи некој артист, дали се занимава со продукција, дали се занимава со настап на сцена или дали едноставно само диџеј кој сака да направи добра селекција на музика, е тоа што ова е многу добро, морам да им го покажам, мора да споделам оваа енергија со публика, кога ќе осетиш енергијата која ти ја враќа назад, дали е тоа со аплауз или со играње или со полн подиум, тоа е нешто што е таа взаемна енергија те движи едноставно, и јас сум пуштал музика и по 5-6 сати без престан. Така да тоа е релативно, значи времето тогаш летнува. Кога е празник, кога немаш комуникација и кога не можеш да се поврзеш, значи може и саат време да ти делуваат вечност. Пак би рекол енергијата, луѓето кои што ја пренесуваат на она како ја доживуваат музиката, она што би го издвоил како момент кој што ти создава еуфорија и да можеш да пушташ музика со часови. Као конкретен одговор на твоето прашање, тоа што да го заклучиме. Денеска се дел од Street Soul Delight. Ајде малку за таа приказна. Си со Тони Зен и со DJ Мартин. Да. Како започна сето тоа? Колку години сте? Колку години постои Street Soul Delight? Каде во моментов можеме да ве видиме, да ве слушнеме? Без малку една деценија, што години и пол ќе правиме некој јубилеј. Street Soul Delight е термин, јас сум кумот на терминот, да се пофалам, една приказна која се роди спонтано и ноќниот живот имаше потреба од незе. Кога мислам потреба од незе, значи јас осетив потреба да се негува некој убав заборавен стил на музика како soul, R&B, funk, диско, да не се слугува на трендовите, бидејќи тие години кога почнавме беше, ако не се лажам, 2015-16 година, тогаш имаше наплив на многу музички правци кои едноставно ја поттикнаа за мене квалитетната музика, и младиве почнува само да слушаат и до ден денес важи тој тренд, но веќе да е поинаку малце, али специфично во тие години само сакаат да слушаат нова музика по секоја цена. Само да е ново. Веќе тука социјалните мрежи доживеа експанзија, хиперпродукција, стриминзи, и луѓето едноставно подзаборавија на квалитетната музика. И немаше место каде да се пласираат некои стилови кои не доживеа, како да кажам, раскош своевремено, а стигна да бидат заборавени. И сакав да оживеам еден убав концепт и реков, ние ќе пласираме доброто ведно. Да, ќе пласираме од 70 до 2015 година. И ќе направиме една музичка приказна, а за тоа ни треба и добар тим. Тоа спонтано се случи, почнавме со Тони Зен неколку забави во клубот Станица. Фативме дека сме на иста вибрација, на иста енергија дека сме. Го викнавме Мартин, ние сите сме тројца другари и се познаваме уште од старо мало од аеродром.
и си кликнавме и тоа не движи ден денес. Вака онака поминавме многу бури, поминавме многу места, многу локали, патувавме низ Македонија и за сега да се задржиме во интермецо секоја сабота и таа приказна ни трае скоро 3 години. Во интермецо веќе трета година. Да, секоја сабота и другите денови кога сме послободни, ја користиме секоја прилика да организираме настапи надвор, да организираме гости од странство, странски артисти, така да добро движи. Како функционира тоа, Буги? Како ги наоѓате, например, еве, гостите што се во интермецо? Па конкретно јас го водам тој дел. Не е битно да викнеме само некои гости, него битно е да го разбира концептот, нашиот концепт, значи на треба да одговара на вашиот концепт. Да. Затоа и прашувам колку е тешко да најдете луѓе. Тешко е. Од светот, бидејќи викате на сек. Мене ми е многу тешко. Еве ако имаш прилика со нив да поразговараш, ќе ти кажат дека заедно ни го правиме тој филтер, затоа што тоа ние што сакаме да го понудиме, сега да не звучам да не бидам лажно скромен, е многу уникатно и е многу ретко да најдеш човек со убав апириенс, со убав, значи, со убав настап и да биде музички поткован и да може да анимира нашата публика која е малце, како да кажам, по-пребирлива. Затоа што сите што гостувале кај нас, тешко им е да го задржат подиумот, ама тие што навистина успеале да го задржат подиумот, сватиле дека и луѓето што излегуваат кај нас, па и доста се музички едуцирани, како да кажам. Значи разбираат музика, може би сега не се толку опуштени, али разбираат музика и почитуваат кога ќе видат, значи, добар гост. Буги, колку е тешко, пример, пред настап? Ние само, пример, еве јас сум била неколку пати гостенка на твоите журки и мислиме дека тоа е многу едноставно, си доаѓаш многу природно, имаш флоу на миксање, но дали е навистина толку лесно? Дали на тоа можеби претходат подготовки, денови или месеци за да нештото го донесеш? Колку внимание е потребно во твојата работа? Да се посветиш? Па, со искуството си го носи тоа. Некој мисли, некој си го сваќа здраво за готово, дека ќе застане само по миксерот, ќе стави едно USB и избере 10-15 песни и завршена работа. Може и тој принцип некој да си го... Може ли да се импровизира лесно? Тоа сакам да прашам. И импровизацијата доаѓа со искуството. Значи, импровизацијата, јас ако добро те разбрав, околу музичката селекција, да речеме. Да, точно, бидејќи стално гледам, например, некои рилчиња од некоја песна, например, народна, па ќе влезе во некој рап. Колку е тешко тој прелаз да се... Сега не е тешко со прелазите технички да се направат, бидејќи со новата технологија се е полесно. Али импровизацијата мора да биде со вкус, значи не значи дека секоја импровизација е добра импровизација. Така да ние може да експериментираме, да се правиме интересни, да мешаме техно и турбофолк, ама едноставно нема да биде вкусно. Така да вие се држите до стилот, се го негувате, така. Да, бидејќи не е ништо, значи не е инстант, треба да има содржина и да има некоја уметност во тоа, да речеме. Каде се гледаш, Буги, за 5 години и можеби каде го гледаш Straight Soul Delight за 5 години? Дали да ги одделиме или да ги ставиме вака како заседне? Колку и да сакам да ги одделиме, некако толку се поистоветив и се ангажирав кон овој бренд, така да го наречам, што тешко ми е сега да се одвојам некако од него. Дури ако некој ме провери моите профили во социјалните мрежи, повеќе го промовирам брендот Straight Soul Delight него сам себе. Така тешко ми да се одвојам. Не можам многу да кажам што ќе носи иднината, бидејќи многу животот е малце непредвидлив, али работам на да излеземе малце пошироко, значи надвор од границите со брендот. Јас сум патувал и низ Европа и ете го спомнав и до Америка сум бил. Но овој бренд би сакал да го промовирам надвор, бидејќи гледам дека особено во Европа се негуваат веќе вакви интересни концептуални не тематски, него концептуални музички приказни, составени од тим на повеќе селектори, не само диџеи. Сега ми текна на предмалку, дали за ова лето можеби се планира истиот концепт кој што беше во 2025-та, нели, на Брод, Вулхред, кои беа
кои беа резултатите, исходот од таквите настани на брод забави кои што ги организиравте? Дали сте задоволни, дали луѓето ги посетуваа, дали е нешто што пак како концепт би го направиле летово што ни следи? Па ако има услови, да, дефинитивно, пошто друга вајбот е друг, енергијата е друга на брод летно време, ама многу е тешко да се организира тоа, многу е предизвикувачки затоа што под отворено небо си, зависиш од временски услови, зависиш од услови на самиот објект или бродот во случајов. Така да Да, Јас но би е нешто сакал. уникатно сепак. Па, уникатно е сега, самата забава на брод не е толку уникатна, бидејќи се организира забави, али уникатно е нашава приказна да пренесеме на брод. Затоа ми Така да тоа е уникатно и веќе го правевме 3 години со ред, така да зошто да не? Ќе видиме. Боги, јас, ако доколку немаш нешто да додадеш, јас би ти се заблагодарила за твоето гостување денеска. Би сакала да се видиме повторно малку подетално да разговараме, сепак имаш една низа на искуства и на предизвици низ кои што си поминал во својот живот, но тоа би го оставила за некоја наредна прилика. Би ти се заблагодарила и ти посакувам само успеси во иднината. Фала ти, Ружица, да се гледаме.